вечерна сите и да ви се заблагодарам за вашето присуство вечерва. Да ви кажам наискрено, ме направи се многу усмихна што дојдовте. Значи, започнав со песната «Пријател». Песната е напишана во чест на мојот наставник Милеше Денков, заедно со пријателите од Србија и Бугарија. Имам чест да испеам на македонски и на српски јазик, и песната наискрено значи многу за мене. Следната песна ќе биде песната «Една сидим». Воедно, таа е моја најнова песна, со која учествувам во Бугарија во 2017 година. Уживајте! Thank you.
Сокоја ова година во Шпанија го освои второто место на меѓународен фестивал. Поживете. Дека јас моите почетоци ги започнав на фестивалот Сидо.
на кој што настапувам веќе од 8 години, 2012 година. Значи, сите мои песни ги напишам, рече се сите мои песни, ги напишам Миле Шевденков. Но после него, тука е Дарко Шевденков, кој што ми помогна да дојдам до овој степен. Ако не беше тој, ова ништо немаше да се деси. Баш ми е чест да бидам дел од овој настан. Ова е прв солистички концерт на Марија Цветановска. Неа ја откривме на аудицијата во 2012 година, кога се пријави на Детскиот фестивал Сидо. И од тогаш и до сега се надевам дека на така, таа соработка започна. И можам да кажам неколку збора за Марија. Голем промотор, афирматор на македонската детска песна. На многу меѓународни фестивали ние има представувано битола нашата република, исто така Сидо фестивалот. И сите тие награди, значи, кои има добиено, се добиени со многу труд, посветеност и љубов кон музиката. И се надевам дека ова нема да биде неизин прв концерт, дека во иднина ќе гледам и уште доста концерти и му посакувам успех. Хвала. Наредна песна е Детски Офен, која што ја изведих на мој последен настап на фестивалот Сидо. Уживајте. Thank you.
песна е Халелуја, затоа што, зашто да не, странство нешто. Живејте. Thank you.
Thank you.
вечер. Пред да завршам, најпрво би сакала да се заблагодарам на моите родители, што секоја се тука за мене, ме поддржуваат, ми помагаат. Многу ви благодарам. Затоа што без него ова ништо немаше да успее. Затоа што се благодарам на сите мои наставници во публика, сите мои пријатели, затоа што без вас, без публиката, ни јас немаше да бидам јас. А сега ќе кажам благодарение до следното видување. Благодарам.